Во саботата на 1 јануари околу 15 часот, општина Кочани го доби првиот жител во 2022 година. На акушерското одделение при општа болница на свет дојде девојче кое е втора рожба на среќната мајка Ивана Тасова. Породувањето го изврши гинекологот Илчо Атанасовски со асистенција на акушерките Катерина Ефремова и Милка Димитрова. Денес во 14 часот и 50 минути се роди новиот жител на град Кочани, тоа е женско дете, новороденче со тежина 3400 грама, 49 сантима долго. Раѓањето протекло во ред, без никакви проблеми. Второ дете на мајката е. Инаку, да кажеме дека 21 година ја завршивме со нешто малку повеќе новородени, за разлика од претходната 20 година. Да се надеваме дека 22 година ќе биде уште повеќе бриќетна и ќе ни донесе многу повеќе нови членови на град Кочани. Среќната мајка и нејзиното бебе ги посети и градоначалникот на општина Кочани, Љупчо Папазов. Супер се чувствувам, супер поминавме. Благодарност до персоналот на Кочанската болница, до доктор Илчо и акушерките Милка и Кате. Притоа Папазов им врачи пригодни подароци и им посака радост, среќа, здравје и безгрижно растење на новороденчето.